Граѓани македонски, со ВМРО ДПМНЕ и со државата владее злосторничко сдружение, нивното омилено кривично дело. Поради ладното време и врнежливост и направив еден концепт, пак да не ви зборувам како Николае 55 минути. Ние во Македонија со години наназад немаме избори. Изборите се се, но не се вистински избори. Овие избори немат никаков легитимитет. Дали треба да повторувам што се слушнавме од оние монструозни разговори? Затоа ќе потсетам само на криминалот од пред неколку дена. Сега некој ги намалија, не биле 30 милиони евра, па почнаа да ни изгледат малку, биле само 20 милиони. Па во гангстерските филмови, за 1 милион долари цел филм се тепат, ќе се искршат 100 коли, ќе се испоубијат 100 души, за 1 милион евра. Ние имаме луѓе, кои што лежат во затвор, за 100 евра, за 20 евра, за 50 евра, сетете се на обсените од македонските патарини, на обсените полицајци, царинарници, затоа што се сдружиле во злосторничко сдружение и противправно се збогатиле со неколку илјади евра. Овие краделе без усул, се работи за десетици, а верувам и стотици милиони евра. Во Кина дознав дека оние кои што учествувале во оваа матна криминална сделка веќе биле подготвени за стрелање. За едниста работа во Кина стрелаат. Проверете колку луѓе се стрелани последните неколку години. А овие овде уште се на власт и не убедува дека имале чист образ. Ако украле 20 милиони само од еден автопат, нешто што можевме да го слушнеме, колку пари украдоа од Скопје 2014, од браните, гасоводите, набавката на автобуси, аеродром и така натака. Нели тие се фаля, ние градиме. Тие градат, ама Бога ми и крадат. Затоа, по кој знае кој пат, го повикувам Никола Груевски, веднаш да си даде оставка. Никола, нити во ВМРО ДПМНЕ не те сакаат, провери си на терен. Нема ниту да ти изгласат во Куманово на вашиот фамозен конгрес. Колку и да ги плашеш вашите делегати. Одете си со време додека ситуацијата се уште е мирна. Ги повикувам другите министри за кои што слушнавме дека се учесници во тежок криминал. Веднаш да си поднесат оставка. Имам еден друг интересен повик во кој што и вие ќе ми помогнете следните денови. Ја повикувам мајката и таткото на Никола Груевски, мајките и татковците на останатите министри и високи државни функционери. Ги повикувам нивните сопруги, сопрузи, први братучеди, втори братучеди, другари, пријатели и соседи. Луѓе, кажете и дека претераа, нека си одат со време. Кажете и бидејќи знаете што се случува. Повикувам сите полицајци, сите вработени во МВР со полициски овластувања, веднаш да почнат да пишуваат оперативни информации и службени белешки, да напишат дека слушнале за сторено кривично дело. Тоа е основниот начин на кој што полицијата дознава дека некаде е извршено кривично дело. А сите полицајци слушна, ги охрабрувам, барем оние најпрекосните, најхрабрите, нека напишат слушнав како Никола Груевски зборува за криминал тежок 20 милиони. Слушнав како Никола Груевски зборува за купување плацеви на водно. Секој полицаец кој што ќе напише таква службена белешка пред да падне режимот, ќе биде награден со 1000 евра откако ќе биде формирана техничка влада. Заработете си одмор во Грција или во Црна Гора. Ги подсетувам полицајците на нивната заклетва. Ќе ги почитувам уставот и законите, мои бивши колеги. Дали ги слушнавте монструозните разговори? И ве прашувам,
дали го бранете и щитете уставот и законите. Не бидете пасивни, поднесете веднаш службена бележка и оперативни информации. Оние старешини кои што раководат со конкретните одели, како што се отделите за финансов криминал, организиран криминал, државна безбедност, стануваат со учесници со непреземањето на мерки врз основ на сознанијата кои што секојдневно ги слушаме. Го повикувам еден истражен судија, да се најде само еден истражен судија или јавен обвинител. И веднаш да дадат налог за апсење на Никола Груевски и другите криминалци. От овде, пред сите вас, и ветувам 1 000 000 евра награда доколку го притворот Никола Груевски. Јас гарантирам дека наградата ќе биде исплатена и воедно ќе добијат медал за херој, македонски херој. Наградата ќе ја добијат веднаш по формирањето на техничката влада, а ние парите нема да ги дадеме од буџетот како што тие милува да дават. Ке ги дадеме од парите кои што ќе ги одземеме од нив, од украдените пари. 1 000 000 евра награда за јавен обвинител или истражен судија кој ќе го уапси Никола Груевски. Специјалците од Тигрите и од Дебара ќе извршат наредбата доколку ја добијат. Нашата борба не застанува овде, додека чекаме јавен обвинител со чест и храброст или истражен судија. Ние ги продолжуваме нашите активности. Во фаза е формирање на граѓански пленум. Предлагам сите да се обединиме на едно место во еден широк граѓански пленум. Ние досега добивме поддршка од повеќето пленуми постоечки. Добивме поддршка од разни сдруженија и синдикати. Предлагам сите заедно да се обединиме како еден граѓански пленум, да не можат да ни лепат етикети. Надпартиски, надверски, надетнички граѓански пленум. Има место за сите. И за христијани, и за муслимани, и за католици, и за православни, и за сите останати. И за македонци, и за албанци, и за срби, и за турци, власи, роми, бошњаци и така натака. Воедно, од денес ќе почнеме да работиме на организирање на синхронизиран бомбашки напад. Предлагам, од утре, односно од понеделник, до утре нема да се организираме, во 19 часот на сите медиуми кои што не ги контролира власта, да бидат пуштани политичките бомби од 19 до 19.30 часот на сите интернет портали, на сите радиостаници и на сите телевизии да се прекине програмата. Луѓе, не ни доскло ни до филмови, ни до документарни програми, ни до политички емисии. Да ја спасиме државата! Како што реков, ќе извршам аудио напад со мојата кола, која што како забеја ја удрив на паркинг. Чекам да ја опроват, ќе иставам звучници и ќе отидам во најдалечното македонско село, во најдалечната македонска населба, да ја пуштам на луѓето кои што седат пред кооперација, во локалните кафичи, да ги слушнат овие монструозни разговори, доколку се уште ги немат слушнато. Браво! Предлагам, следната сабота, бидејќи прогнозите ми кажаа дека времето ќе биде сончево, да се собереме во уште поголем број, бидејќи денес и покри дождот, слободно ќе кажам, повеќе сме одминати од пат. 10 000 храбри македонски граѓани. Од мои извори слушнав дека овој пат нешто ми подготвуваат. Не знам дали се работи за пропаганден напад или за некаков друг посериозен напад. Но јас сум спремен и чекам. Јас кажав и стоам на тоа. Ако умрам сега, ќе живеам вечно. Мојата смрт ќе биде катализатор за овие нелуѓе да си заминат побрзо. А јас искрено се надевам дека нема да дојде до тоа.
оти сакам да поживеам уште едно 45 години. Во мир и во љубов, а не во омраза. Од денес и објавувам војна на режимоидите. Нема да бидам мазен. Може некој да нокаутирам. Лутете ми се вие, но почитувајте го моето право на различен пристап. Нема да дозволам животно како Дејан Николовски да си поигрува. Да го валка името на Зоран Заев и моето име со гадни измислици дека ние соработуваме со албански, не знам какви тамо националисти, за да предизвикаме крвава граѓанска војна. Следниот пат ќе ја вратам со иста мера. Исто и Латас. Муленко. Слушнете го, Муленко. Прочитајте го. Според него вие не сте луѓе. Луѓе се само оние така наречени бранители. Па Миленко, што бранеште, слушнавме како го продаваш името за грчки пари. Северна Македонија предлага што пред 3 години. Или оној расниот мажјак Јанко. Пазете, Јанко, кога би требало да преживее само еден македонец, јас ќе предложам тоа да биде Јанко, да ја продолжи нашата врста, нашата раса од тераса. Јанко мене ме нарекува Стојанка, оти јас сум женско, бе, ја неам храброст. Јанко е фраер, он е мажиште, исто и Миленко. Јас ги повикувам било каде, нека дојдат, нека ме погледнат во очи, само да бидат подалеко од ометот на мојата рака. Затоа ве повикувам, бидете храбри како што сте денес, пренесете вашата храброст на останатите, да ни се придружат сите, заедно да го срушиме овој режим, бидејќи јас немам намера да се селам од мојата татковина поради една група бандити. Затоа што јас немам резервна татковина, ние сите овде немаме резервна татковина, затоа што Македонија ни е се што имаме. Да живее Република Македонија! Да живеат сите македонски граѓани, и македонци, и албанци, и срби, и турци, и власи, и бошњаци, и роми! Ќе заборавев за малку. Знаете ли зошто нема да и влеземе внатре? Ги извадивме да дојдат надвор овде се. Мислев да не ви кажам, ама ќе ви кажам. Еден јавен обвинител ми вети дека ќе заврши работата и сметам дека нема потреба од насилство. Да почекаме, мислам дека ќе го соберат за кратко. Благодарам што дојдовте. Да живее Република Македонија!